Во продолжение, почитувани гледачи, на малку порелаксирана тема, а тоа е животната средина и електричните автомобили. Е, сега ќе прашате како се овие две работи поврзани. Веројатно, одговорот лежи во дел од истражувањата кои покажале дека во голема мерка, а тоа е значително, дури до 20% од загадувањето во главниот град доаѓа од стариот возен парк во земјава. Е, сега алтернатива на тој стар возен парк, на оние дизел и бензин гориво, е се електричните автомобили. Тоа е веќе тренд во Европа и расширена појава, меѓутоа кај нас трендовите обично доаѓаат со задоцнување. Е сега, иницијатива во тој правец прави Прокредит банката, таа го трасира трендот кога станува збор за електричните автомобили и особено за електричните полначи, односно полначите за електрични автомобили. Е сега, секогаш кога со луѓето ќе разговараме дали сакаат да возат автомобил на дизел или на бензин гориво и кога ќе стане збор за електричните автомобили, тие секогаш наоѓаат изговор. Изговор не најде, односно се обидува да не најде изговор под мотото нема веќе изговор, вози на струја, најде Прокредит банка и во продолжение разговараме на оваа тема со господинот Стефче Кузмановски, представник на Прокредит банка Македонија. Ќе ни објасните на почетокот од каде овој тренд во една банка. Да, ви благодарам многу на поканата. Мислам дека давте добар увод нели на темата за која што ќе збориме денеска, тоа се електрични возила. Генерално знаете дека секогаш нели збориме за заштита на животна средина, како да го намалиме нели загаденоста на воздухот, да, и секогаш нели многу зборуваме, но многу малку правиме на таа тема. Искрено како Прокредит банка сакавме малку да ги нели потикнеме луѓето да размислуваат поактивно како може да возат електрични возила. И затоа и самата кампања нели која што имаме, нема повеќе изговори, возат електрични возила. Генерално, да, во светот, нели, веќе во Западна Европа, знаете дека луѓето се насочуваат кон електрични возила и тоа е тренд, нели, натака. Но, нели, секоја се ногат изговори, така, зошто не се прави, зошто не се возат возила на струја. Ние сакавме, нели, со оваа кампања, буквално, нели, да ги соочиме со тие изговори, односно да пробаме да ги елиминираме изговорите, да. И успеавте да го решите изговорот? Како проблем? Па се трудиме, нели, да, нели, имаме некои да кажеме глобални работи кои што сакаме да ги решиме. Првата работа, еден главен изговор е мрежа на електрични полначи. Знаете, нели, дека обично секој електричен автомобил има ограничено движење, нели, поради тоа што работи ни на батерија. Така да, во зависност од моделот, нели, движењето му е од 100 км до 500 км, што значи дека, нели, за да може да користите електрично возило и да може слободно да патувате, потребно да имате мрежа, нели, на станици, мрежа на полначи. И ние за таа цел инвестиравме веќе во 21 полнач на територија на цела Македонија и планираме уште 20 да инвестираме до крајот на април, што значи дека ќе имаме вкупно околу 40 полначи до крајот на април оваа година. И да кажеме тој изговор дека нели нема каде да се полни возилото, ќе го елиминираме. Така, значи повеќе полначи на повеќе локации, не само во Скопје, туку и низ цела Македонија. Токму така, нели не е поентата само да бидеме лоцирани на еден град, идејата е нели сите фреквентни патишта каде што обично поминуваат нели граѓаните со возила да има простор да го наполнат возилото. Така да скоро во сите градови сме покриени, доминантно нели има во Скопје. И при тоа има нели на влезот во државата, во Гевгелија и во Куманово, со цел нели клиентите ќе застанат нели да во ресторан да ручат или во маркет истовремено да можат да го наполнат возилото. Како возачите кои ете ќе се одважат и ќе купат електричен автомобил, би знаеле каде се тие полначи? Како ги мапирате, како ги означувате? Се погриживме и за тоа прашање, да, пошто исто така нели е многу битно. Имено направивме мобилна апликација која што нели може да се симне од Play Store, да, и автоматски сите наши полначи се нели вметнати во таа апликација, така да нели човекот кој што нели управува возило автоматски може да знае каде точно се наоѓа и нели каде него најблиската станица каде што може да го наполни автомобилот, така да идејата нели на тој начин да полесно да ги ориентираме луѓето полесно каде може да ги наполнат своите електрични возила. Така, дали може со електричен автомобил да се тргне надвор од границите на Македонија? Ако некој сака да отиде во соседството, да, например, во другите земји, како е тамо со полначи? Се погриживме за тоа, Горан, да. Имено, ова не се работи за иницијатива само на ниво на Македонија. Како што знаете, Прокредит групацијата нели, работи во
повеќе земји во Балканот, така да покрај во Македонија истовремено значи направивме инсталиравме полночи во Србија, Босна, Косово, Албанија, Грција, Бугарија, така да од Босна или Србија, ако сакате да дојдете на море во Грција, значи може без проблеми да нели да трнете со електричен автомобил без притоа нели да се грижите каде ќе го наполните автомобилот. Така, спомнавме дека првична идеја, односно иницијатор на оваа кампања која ја покрена Прокредит банката е заштитата на животната средина, односно загадувањето. Можеби пропуштив и во воведот и јас да кажам, а и вие не спомнавте дека не потенциравме колку Скопје си има мака со загадениот воздух. Ете, имаме среќа зимата веќе завршува и доаѓаат пролетните месеци и летните кога воздухот е помалку загаден од колку во зимските месеци, меѓутоа нели во текот на зимата соборуваме рекорди кога станува збор за загадувањето, меѓутоа тука доаѓа и можеби економскиот дел. Сега е во ЕК поради случувањата се поскапа нафтата, меѓутоа поскапува и струјата паралелно. Јасно, да. Е сега дали некои возачи можеби ќе размислат дали да ги заменат возилата на традиционални горива со електрични, бидејќи струјата веќе не е ефтина. Видете, првично кога се работи за потрошувачката на овие возила во делот на струја во однос на нафтата е далеку поекономично. Од друга страна, оно што се погриживме за сите граѓани на Македонија е да на нашите полночи може бесплатно да се полни две години. Така да, де факто, нели, уште еден изговор кој што користат нели, за да не се купи електрично возило, го елиминираме. Така да нели две години овозможуваме на сите наши клиенти, односно генерално на сите клиенти кои што имаат граѓани кои што имаат електрично возило да може нели да ги полнат на овие полночи бесплатно две години, што де факто нели уште еден изговор кој што се елиминира. Ако решиме сепак да бараме изговори, ќе успееме да најдеме или буквално се погрижите за сите изговори да ги елиминирате и да ги оставите клиентите без можност за да реплицираат дека ете, поради ова и ова, сепак ќе си останам на традиционалните горива. Да, последниот нели изговор кој што нели може би претпоставам да биде најголем е буџетот, односно нели средствата кои што треба да ги обезбеди некој човек за да нели за набавка на ново возило. Да, за да набави возило. Тука на чисто така банката направи специјален производ кредитен со цел нели да мотивираме секој човек да може нели да купи и ново и полно возило. Тоа би значело без учество. Со рок на отплата до 7 години може да се користи кредит, значи со утра полна каматна стапка од 2,9%. Така да, нели мислам да кажам и тој изговор во делот на финансирање сакаме да го елиминираме на овој начин. Мене ми се допаѓа Прокредит банка што е еколошки свесна организација и бидејќи знам дека не кредитира индустрија која загадува и тоа е за секое поздравување и јас ќе се вклучам активно во кампања кога ќе дојдете до моментот да подржите и велосипедизам, повеќе граѓани да возат велосипед, но кога сме кај електричните автомобили, претпоставувам дека вие лично не би можеле да водите ваква кампања ако лично не употребувате, односно не возите електричен автомобил. Да, токму така, значи банката. Колку време возите вие? Па јас возам веќе од 2015 година, така да скоро 7 години значи возим електрични возила, нели како вработени во банката. Веќе значи имаме во нашата флота повеќе од 10 возила кои што се комплетно на струја и веќе значи ги гледаме бенефитите, значи автоматски, нели, и во делот на бешумноста, и во делот на работа, и во делот на помала потрошувачка. И на крајот, нели, не помалку битно, нели, емисија на CO2 гасови, кој што, нели, и такако не е битно, нели, да се намали загадувањето во градот. И, нели, со возење на електрична возила, де факто, нели, придонесуваме да тоа се случи, да. Сум разговарал со луѓе кои возат хибрид, значи, оние комбинирани возила, и се генерално задоволни. Вие, како возач на чисто електричен автомобил, какви се вашите искуства? Стартно ли е возилото доволно? Да, се работи за колку трае батеријата? Се работи за мокни возила кои што нели имаат како што реков нели простор да одите автономно, значи без да го полните од 150 до 500 километри, нели зависи од капацитет на батеријата. И навистина да, мислам чувството да се вози такво возило е убаво, нели, да, и навистина наидува на поздрав нели од страна на луѓето кои што не приметуваат нели во градот, да. И сметаме дека нели тоа навистина нели треба да биде нината за Скопје и за Македонија и нели не случајно ги мотивираме сите нели да со оваа кампања нели да преку поначите, преку добро кредитирање нели да се зголеми таа електромобилност, да нели што повеќе се користат електрични возила. Во моментот имаме околу 100 возила кои што се настроиваат во Македонија, така да нели сепак се работи за релативно мала бројка, нели
нашето учество е де факто нели околу 10%, да, но нели со оваа кампања, со мрежа на полначи, да, со активно зборење, мислам дека можеме сите заедно да придонесеме нели на за поздрава животна за поздрава така, средина, да. Добро, спомнав Прокредит банка како еколошки освестена институција, очекувате вашиот пример да го следат и други институции кога станува збор, и зошто вие се обидувате да бидете и социјално одговорни, освен да си го гледате профитот како другите банки на пример кои се ориентирани токму кон потрошувачки кредити, кон вие се наменски правите, еве да, сега за полначи за електрични автомобили. Да. Видете, првично Прокредит банка уште да кажеме од самото постоење и реално во нашиот ДНК е значи да бидеме значи одговорна банка, да се грижиме за животна средина. И во принцип сите наши инвестиции кои што го правиме се во таа насока. Првично ние како банка како пример, нели, веќе 6 години имаме свои собствени фотоволтаици, така да сами си произведуваме струја, имаме геотермални пумпи, значи и сите значи можни да кажеме еколошки стандарди ги применуваме во банката, не користиме хартија, значи се е дигитално. Во делот на нашата да кажеме агенда која се работи за зелени инвестиции, преку 20% нашето кредитно портфолио се зелени кредити. Така да и во однос на тоа каде финансираме, доста се грижиме, значи да не финансираме пелјава индустрија, нели, претежно сакаме да биде нели инвестиција која што ќе придонесува нели за енергетска ефикасност, инвестиции во обновливи извори и така натаму. И трето значи да ќе кажете нели како тоа нели влие нели на работењето на банката во делот на профитот, кажавте, да. Па, во делот на конкуренцијата, да, бидејќи другите банки сите раат комерцијално работење, вие се обидувате еколошки проекти да форсирате. Спомнавте нели потрошувачки кредити и тоа е навистина нели може да кажам за мене доста болна тема, зошто? Затоа што има алармантна ситуација нели во државата каде што се повеќе се зголемуваат потрошувачки кредити. Значи банките се повеќе активно стават фокус на тој тип на кредитирање и де факто тоа е главен драйвер нели на нивните профити кои што ги покажуваат, а тоа е сепак нели на грбот на да кажем задолжување на граѓаните, и тоа за или да бидеме поспецифични на презадолжување на граѓаните, бидејќи сепак нели се работи за клиентела која што нели има примања, а при тоа нели одредени примања кои што се доста пониски од просечна месечна плата, а при тоа ратите кои што се плаќаат се доста високи. Така да тоа е и она што го предупредуваат економистите на ниво на држава. Добро е државата да се задолжува ако парите ги инвестира во капитални проекти кои потоа би вратиле дел од инвестициите, но кога се задолжуваме за ненаменски трошења како што се потрошувачките кредити, веројатно тука е проблемот што го гледате, нели? Ние како банка, значи баш од тие причини ставаме акцент главно на финансирање на бизниси, значи на компании, бидејќи сметаме дека нели тие се кои што плаќаат главно даноци во државата, тие се кои што ги прават работувањата, да. тие се кои што принесуваат за зголемување на стандардот на нивните вработени, и на крајот нели се главен двигател нели на долги стази на економијата. А за среќа нели наша страна имаме акционери кои што свесно нели се откажуваат од профит нели на кратки стази, и затоа имаме такви зелени инвестиции во делот нели на потикнување на инвестиции во електрични автомобили, зелени инвестиции на компаниите кои што нели сметаме дека ќе биде долгорочно нели добро за државата и нели за нашите идни генерации. Би било интересно во некоја следна пригода со представници на Прокредит банка да разговараме токму за потрошувачките кредити, да видиме како е расширено портфолиото на другите банки и како е генерално задолженоста на македонските граѓани кога станува збор за тие токму потрошувачки кредити. А јас би искористил оваа пригода и да поканам вас или во некоја наредна пригода друг представник на Прокредит банка за да зборуваме за мојата омилена тема, а тоа се инвестирањето во обновливи извори на енергија, бидејќи рековте не е доволно само да се заменат постоечките автомобили со електрични, туку и да се инвестира во производство на енергија која не загадува. Да. Така што се надевам дека ќе имаме можност. Ќе биде драго и така да бидеме повторно ваши гости. Да, ви благодарам на поканата. Телевизија Телма останува отворена за сите проекти што се во насока на заштита на животната средина. Супер, да. Да, ви благодарам за гостувањето. Благодарам и на вас.